Две те централни битолски градинки, Естрејова и Мара и Мајски цвет добија сончеви колектори во рамките на проектот примена на обновливи извори на енергија и подобрување на енергетската ефикасност со примена на сончеви термални колектори. Санитарната вода во Мајски цвет се топлеше со бојлери на електрична енергија кои главно се користеа во кујната, пералната и на други места во градинката. Новиот начин на загревање на санитарната вода користејќи ја сончевата енергија се покажа како поекономичен и поефикасен. На финансиско поле имаме заштеда на финансиски средства во износ од околу 100.000 денари, заштеда на енергија од вкупно околу 12.000 киловат часови годишно на годишно ниво, спречување на емисија на штетниот CO2 во воздухот од 900 килограми на годишно ниво. Општина Битола инвестираше 2,6 милиони денари во комбиниран систем за загревање на санитарна топла вода во двете најголеми градинки, во кои се сместени и реонските кујни за сите градинки. Планираат да го прошират проектот. И во другите објекти, во поголемите објекти од детските градинки, се разбира, правиме едно истражување и со училиштата. Доколку ова се покаже ефикасно, ова се веќе први некои првични информации, гледаме дека во почетокот тоа е добро. Ќе го примениме и во системот на грејење во училиштата, бидејќи знаете дека и таму имаме проблем со грејењето, така што мислам дека ова придобивка е голема. Исто така овде е значајно да се каже дека има регулатори. Например, во исклучиво сончеви денови има регулатори кои што во периодот, например, сабота и недела, кога нема овде деца, тие автоматски се исклучуваат. Со овој систем за загревање се овозможи снабдување со голема количина на топла вода, како и користење на санитарна топла вода и во тоалетите за дечињата, што досега не беше случај. Практично исклучена е можноста за изгорување на рацете на децата. На тој начин во голема мера се подобрени словите за престој на вработените на децата, со оглед на тоа што досега до пред поставувањето на овој колекторски систем, загревањето на санитарната топла вода се одвиваше со користење на бојлери кои што беа вклучени на електрична енергија. Потрошувачката беше многу голема, значи доста скапо финансиски, а исто енергетски и еколошки многу лош начин на загревање на водата. Доаѓавме во ситуација да вработените ја користат топлата вода, а во моментот кога ја користат топлата вода, бојлерите беа вклучени на електрична енергија, така што и нивната безбедност, по нивниот живот, беше ставена, значи, под знак прашање. Сега сето тоа е надминато. Во Естрејова и Мара градени се 10 сончеви колектори, а во Мајски цвет 8. Од особено значење што системот има можност, кога нема сонце, да се загрева преку централниот систем за грејење кој работи на нафта.